Помина долго време на нашава музичка сцена од кога нешто интересно се случи, за кое што се зборува или некој коментира, поготово на социјалните мрежи. Па ако не е Стефан тука да малце размрда на сценава, не знам кој друг би направил. Долго време немаме снимено интервју со Двабона заради тоа што, нели, неколку веќе ги снимивме, помина не знам колку 7-8, можеби 9 месеци од последното интервју, па затоа денес одлучивме да направиме уште едно карпул караоке. Има доста интересни теми. Се надевам дека ќе добиеме доста интересни искрени одговори од нив. Меѓутоа да не го тупам јас, ќе си кажат они. Денеска повторно голема благодарност до Sixt, кој што ни го овозможи ова прекрасно возило. Даре се сеќаваш на возилово? Како не се сеќавам? 2008-ца новото Peugeot. Ова е сега друга боја. Тие што се сеќавате што бевме во Србија, таа беше малце по портокалова, така мандар? Да. Да, пишете во коментар дека сте биле. Одиме со овој преубав лепотан да ги собереме. Одиме со овој каков лепотан? Преубав лепотан. Да ги земеме двамана од Драчево, од каде што име нивното студио, и да си направиме доста интересен, квалитетен муабет, и да испееме некои од нивните не хитови, како што некои би рекле периодов. Ајде! Дами и господо, Кун и Тони, поја стави, брату. Не поздрави новото Peugeot Six, монци, добро дојдовте. Ето, он се јави место. На мојот канал, повторно, дали сте добри, се наоѓаме во Драчево. Јас сум таму каде што започна све, и таму каде што ќе заврши све. Чекај, таму каде што ќе продолжи све, чекај по... Шо, брајде, добри ли сте? Добри сме, брат. Ти како си? Да ти кажам, супер, баш ми е мило што ќе го направиме интервју од денеска. Доста интересни теми имате, не сме се виделе. Мислам вака. Пре колку време последно беше? Мислам дека има 8-9 месеци, брат. Да, да, има, има. Добро, многу сте актуелни. Многу брзо помина период, брат. 8 месеци. Брзо е кога работи, че. Кога не работи е проблем. Така си е. Кога немаш настапи и такви ствари, ти е проблем, да. Го научив, Драчево. Последното интервју кога го правевме го најавте албумот, зборевте за албумот, Зевс. И еве се е убава прилика поради тоа што сме денеска тука, го завршивте албумот. Добив и многу убава маичка, мрч, кажете нешто околу ова, може да си купат на мојата. Да, ќе мојата за да, зашо нема кој нас да му даја. Голем Вилтонски. Што е со мрчот? Најверојатно оваа недела кога ќе искочи видеото ќе имате точно каде да порачате мајца, да видите како изгледа мајцата. И се надевам нека ќе ви се свига. Ви гарантирам за квалитет. Многу квалитетна. Мене ми се свига ви препарацијата од срце. Кажете ми еден за албумот. Спомина 9 песни. Која ви остави најголем впечаток? Дали очекувања да ви се исполнија, дали не ви се исполнија? Какво чувство имате за албумот Зевс? Брат, искрено не е товар, ама како да падна еден товар што го имавме заради тоа што албумот беше најавен после Џокер. Требаше да искочи тогаш, се деси што се деси, немаше жалиме. Да, и тие песни се тие песни се направени 2020, така сме се осеќале тоа. Буквално за тоа време, фората е што ние ако ќе кажеме нешто, тоа ќе го направиме и тоа го направи. Да, и не сме нели овакво да. Тоа ни лежело на душа, сме сакале да го ослободиме од нас и да, и последната песна кога излезе мене ни подна товар, онака, стварно сум пресреќен за цело албум. Чекај, направивте нешто што во Македонија не знам дали некој го направил 9 песни, 9 спота во рокот 6-7 месеци. Па ја, кога што знам, никој не го направил. Тоа звучите депресивно, како нешто да се случило лошо. Не сте задоволни? Не, види, не сме задоволни. Не е дека не сме задоволни, нормално увек сакаш повеќе, очекуваш повеќе. Добро, да, има некои песни што мене лично не мислам како очекува да направат повеќе. Океј, се едно, не е ни битно. Знаеш кога ќе разгледаш ти албум на светски звезди, нормално е да имаш само цел албум 3 хита, разбираш кога. Тоа е Вајде, тоа е природен процес кој некој вади албум, знаеш, не може и плюс албумските песни не се зона песни за сечи уво што сме ние навикнати што ги викаме шаблонски песни, бридж, рефрен, ајлелеле и да. Тоа проаѓа, него буквално е раскажуваш некаква прича, имаш рапување што е тешко за пеење, тешко за учење, а и ме боли да не кажам што заради тоа што ја така сум сосекел и он така сосекел и сме сакале тоа да го чуе луѓето. Да, тоа е дел од нас, јас сум пресреќен за тоа. Не ни било некаква трка или бркање на хитови, не знам. Але са нормално, фала Богу, сакаш да стане тоа хит. Реално, се лажеме, а мислиш не сакав да имам на албумот некоја песна со 20 милиони од Џокер. Точно, и би бил пресреќен. Нормално е тоа, логично, сакате лажам ако ти речам не, ама кога ќе видам Добро, како се движи и све. Целата ситуација треба се земе во обзир дека прво сме мала држава.
Знаеш, очекувањата нешто да ти пройде кој што прошло Джокер се многу мали, може би 1%. Не, да, реално, да. Ти пееш тука на милиони нешто... Тие 20 милиони, само 4 са в Македонија. Албумот ве прошири малце поише према Бугарија. Епа, тоа сега да го кажам, така. Има многу предности, брат, што... И изгради еден имидж, и како треба тоа да изгледа, поставени да, стандарт. И задачи за многу, на квалитет. За многу артисти, задача за многу артисти. Кој спот највеше кошташе од албумот? Ензо. Ензо Пазевс. Сакате ли да кажете сума која што може би ете гледачи кои им биде интересно да ја чујат? Па не знам дали е вкусно, ама во принцип ние не се штедиме ако сакаме да покажеме квалитет. Да, ако сакаме да изгледа нешто многу како тоа го правиме, да. Не знам колку е паметен тој потек, ама такви како такви сме како луѓе и сакаме да си оставиме нешто. We like it big. Добро, мој фаворит беше Ензо, тоа вие го знаете, и мене усе уште ми е фаворит. Меѓутоа сега напрашам, се случи нешто со Муншери, песна која што ако не се лажам имаше најголем, најбрз раст, повеќе од 100.000 прегледи за ден. Што се случи со таа песна? Вие тргнаа од YouTube, имавте ставено сториња за некоја драма поврзана со песната, еден артист. Бара, тоа е многу дугачка тема, сега го знам да објаснам, не мислам дека нема ни потреба да објаснам, да давам значење. Тоа се десило што се десило. Песната е пак голем хит, без разлика на прегледите, ни ја пеат на настапи, тоа највише ме радува. И највише ме радува што во оваква мала земја, како што живееме ние, имаме толку многу големи Spotify цифри, што дури не е возможно, не знам како да ти објаснам. Ако имаме на YouTube милион на песни, имаме 500 000 на стримови на Spotify, што е тоа нереално, разбира. Добро, нервозни ли бевте барем тој ден кога трна? Па брат, ја искрено ме разбудија у 8 савајли и ми рекоа и ја трна песната ви ја нема на YouTube. Сте се потрудиле спот. Кренав паника, да, пошо рискам. Се вложил ти се пеше... вложил сам. Не е едноставно на човек да му трнеш туку така песна, сигурно не ви било се едно. Не. Како се едно плюс на тие резултати на македонски канал, брат. Без буст, без ништо, онака, само ставаш на стори и пишуваш еви нова песна, разбираш? И песната стигна до, мислам дека 9000 лайкови и 100000 прегледи, што реално е сварно за македонски канал голема цифра. Не е битно, брат, битно. У кратки црти фората е што денеска на интернет имаш да купуваш битови, сите го знаеме тоа, имаш лиценци со тие битови. Mm-hmm. Е, сега некој пред нас лани, пред година или две, во овој случај дечкото што ни мавна стрек на каналот, си ја купил лиценцата за 20 долари и мисле дека го поседува битот. Да. А ние си го купивме битот директно од битмейкер од фул права, као ја го поседувам сега битот, ме разбираш и да. Морам што сакам да му направам, само што искрено не ми се замара, тоа ми се токсични енергии, премногу добро ми иду у животот, не би влагал токсичност, имам наступи, не ми се замара. Окей, okay, ако е таков муавет, мислам нега треба да се расположиме овај карпул караоке, да испиеме... Ензо, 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 она ме убива. Ензо, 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 пала вози као. Ензо, стресо, мучо динеро, скини, Ензо, изи, ресто, смокви, кај си, гр, ај си. Fendi, Prada, Gucci, Nike's. На мене Prada и танчо полара. Права мексикана е. А тука галама у джеба с баграма. Носи лепи ко караме. А уво ми кажува сака дуе. Знаю градо сум само до пе. Дечко и добри бил сака дуе. Супер е се, вико ти треси. Треси, треси. И горе доле ко Бензо. Доле, доле, спушти доле ко Ензо. Шейки, шейки. Дойди, дойди ми рендо. Мебо. Хайде врати ми темпо. Пушта као Ензо, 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 она ме уби. Ензо, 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 пало вози као Ензо, стресо, мучо динеро. Скини, Ензо, ајмо курме. Ензо, смокви, кај си, гр, ај си. Фенди, Прада, Гучи. Кај има грефа, ја мора да пробам. Ако ми даде, ја нема да сопрам. Крвави пари и бракја на софра. Ензо Ферари, за нив сум господа. Тоа е флер, кравлат ми е тозла. Куче ви би мери пати ни Джордан. Пребрзо живеам, скупо ме кошта. Немаме лимит, да ви да рока. Ало бролам планки, волам. Таман, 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 дова. Она гола, се губи ме љуби кој и кој. Оу мај, празнам стол. Соу хај, она дива прави шоу. Тен латина ми е мор, се спушта као Ензо, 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 она ме уби. Ензо, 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 Ензо
мора да ми кажете на кратко само. Се гази ли песна во Бугарија? Не се гази. Не брат, што се деша во Бугарија. Што е песна? Не, реално оваа песна да се извадеше 2019, ја мислам нека и поише од Џокер ќе па. Па не, ова беше малку погасно направено. Малце топли џокер. Ја знаеш како гледам тоа, во Бугарија има развиена култура за оваква темна музика. Да. Претежно ова е малку гледаш по црна, по мушка музика, не е. Да. Не е весело, не е на. Затоа и Пара Илија на пример, што е дрил ви помина сериозно тоа. Малце има по балкански рефрен. Пара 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 пара. Дечки, вака, сега да ја прашам една тема, до сега јавно не сте зборувале, мислам, доста актуелно е деновиве и јас некако се вмешав, се искоментирав, тема поврзана со Таско. До сега, сега кога јас барем се ме прашувал за интер... Мора драма, брат, не знаеш кај мене, нема не помино. Сега кога се ме прашувал, сте останале така, колку да кажете нешто, а недокажано. Шо е работало, знаеш, од кај започна све ова, ја гледам дека цело време ве прозива, до сега ништо не сте му вратили, а постојано објаво. Што да се каже на таа тема? Брат, си има дечкото некој проблем, очигледно. Реално си има проблем. Ја мислам дека сваро и тоа потекнуло и не од сега, тоа сигурно. Ја мислам дека потекнуло 2018-19, го потиснува у себе. И доаѓа момент каде што излегува од него, нели тоа, и почнува јавно да збори глупости. И луѓето го сеќаат тоа, шири лоша енергија. Добро, што се случи, постојано става стори, ја дори едно стори видов дека имаме, мислам, тоа јавно, не знам дали се уште го чуваат, некој од фановива кога го чуваат, пишете во коментар, дојде од Драчево да ве тепа, до таму, се степавте ли, што се не? Не, нема шанса. Братко прво знае и кај живеам и кај ми е студиото и колата, кај ми стои, ако сакал да направи нешто... Ја имам памтам вечер да беше 1-2 сати и на лакво настоје. Тоа се ниски мовети, брат. Стајле, не знам са дали они брат му, стајле да ме, тука сме нешто, драчево нешто, не знам што. И само замисли од 2022-ра, 2021-ра, изкочам да изкочам популарни јавни личности, ти изкочиш да се тепаш со Таско, мислам, нема логика, разбираш. Тоа се моце Мигос филмови, знаеш, они кои се убив па ги бачиш. Ама живееш у Македонија, живееш у Македонија, тие филмови моце се смешни тука, нешто. А добро, со кој се кара на сторија, кога вие не му враќате? Ама, знаеш, ја прата што... Ние немаме проблем со апсолутно со никој, немаме ни проблем со тоа некој разбори нешто со нас. Јас сум јавно лице, ти си јавно лице. Мислам, нормално, ние треба... Секој може да си каже мислење за тебе, знаеш. Мене нас толку добро не иде све што сварно немам потреба ни да јадам гомна за Таско, ни да зборам, ни позитивно, ни негативно. Вчера ставил стори, не пеам нешто кај што не пил ни еден македонец, да ме чутете. Као ти ова сам, имам 4 настапи у недела, од среда до сабота до недела пеам, секој викенд и ту странство пеам, мислам, што на кого чутим? Ако студеше во интервју кај Сергеј Варушлија, па би сакал да го прокоментираме бидејќи нели јавно може да се коментира од секого. И таму кажа дека тој е принуд во Урбан Рекордс. Точно ли е тоа? Тоа е брат чиста лага, кој прво ја кажам причата со се сеќавам. Ја кој што работевме што кажав му претходно интервју кај тебе во Цвеќара на ноја. И не, нас ни се јави Тракер. Тракен и Гордан беа заедно. Дали од на Тракер бројот звонеше Гордан? После работа, нека 10 саат вечер веше, му рековме завршуваме од 10, тоа сме навекна. И рекоа дојде тук парк во Ново Лисиче да се видиме, си направиме ова. А иначе причата е таа, Гордан се јави и кажа кога сакам да ви правам спотови, дај да ја оформиме екипа, сакаме да вадиме на Урбан. А шо беше таску тоа беше? Појма не имам. Гле, знаеш што е фората? Ние со Таско, до пред мојот, дали си јаме видено 4-5 пати. Случајно, пошто ние повеќе сме со наш најдобар. Да, а ние со Тракер сме имале поише контакти, онака случајно сме ја среќавале, ние некад не сме биле нешто блиски, вау. После тоа се сближивме, после. И добро, зашто тоаш плусот во тој интервју кажа дека он ве изградил кариерата, да не бил Таско, не оно два. Да, гледаме така и тебе ти изградил кариерата, али вчера така. Да, у ствари кога ги да си живе оно не може ми на цела естрада не има изградена кариера. Мислам дека на сите има изградена кариерата, да. Не, само он има проблем со цела естрада, мислам дека. Ја гледам се нешто му смета него се. Брат, ајде вака, само тргни од тука, као. Не мислам со себе. Не е можно да си скаран со сите, да си скаран со сите и да кажуваш дека ние сме лоши, дека брат, ја не сум скаран со никој. Па ни со него, не сум, он мисли дека е скаран, брат. Да, мене боли кура, не се замарам. Ти си скаран и со сам со себе, не со нас. Добро, вие сте артисти, со сигурност сте доживеали, мислам, сите го гледаме и падови, и успони, и се не само артисти, и спортисти, секој, и јас, и си. Мислите ли дека малце кај него ментална, а психичка сустоја малце поише влија света? Брат, како? Ранлив си од тие моменти, поготово ако си сам и си скаран со сите, а он свесно иде и се кара со сите. Вчера со тебе направил драма, завчера.
со нас оддавна е таа драма. Мислам, пази ја случка, морам да ја кажам, јавно сакам да ја кажам, кој што сварно, мислам, кјутам не сум пишал, ја ни едно сторија не пишам, за него не ни сакам да пишам, не ме интересираат тие социјални мрежи. Не сме такви луѓе што ќе се објаснуваме се на сторијање, ја вака ти напред, така, тоа е детско. Месец дена, пред излез албумот или два месеци, не е битно, се едно, тоа било пред 8 месеци, да речем, 7, не знам. Го викнавме да дојка е нас, Горила. И... Тоа е кај вас за продукција? Не, да се видиме. Не, да се видиме, да се направиме мове. Да. И он имаше пишано кога се видиме, ние да, никакво не имаме проблем. Сварно бевме окей, сварно не бевме ништо, ни спокали ништо. Мислам, се збореш од страна што све како, ама ајде, не е битно што зборат. Не веруваш на мове, ти веруваш на дела. Верувам, на моменти, на моменти сум у фазон кој кажа зборат луѓе, знаеш. Да, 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 да. И проаѓа, тоа е доаѓа кај нас, и правиме мовет, кој му викаме, брат, дај, вади музика, ни требаш, сварно, мислам, као, само ние останавме тој период, што ме разбираш, што ептен работевме. Борам од тие што почнавме заедно, моментот, са. Има многу, нели, артисти, свака част за сите, ама зборам моментот од 2018-та, ние си почнавме, само ние продолживме да вадиме песна, брат, разбираш, песна. Да имате конкуренција. Да, као здраво е да имаш некој што вади песни, ние му кажуваме тоа, дајте, молам, почне нека потврди, ако мислите, ако каже дека лажам, не е човек, искрено. И брат, дечкото доаѓа со ставка, право бевте што си отворивте своја продукција, века. Сите очи се вика упајак, вика не ме еба 2%. Тоа го кажува за... На нас двајца ни го кажува у студиото. За колега од своја продукција. Што да ти кажам? Бро, тоа е љубомора? Глед, брат, не, повреден бил моментот, ама не е битно. Чеки, повреден заради тоа што вие му пружат повише внимание? Валја за тоа што... Па искрено, точно таму не знам што се дешавало. Не е ни битно. Едната страна вика не е така, другата вика е така и сега не планирам ја да видам судија да ги седнам сите да ви го решам проблемот. Да, знаеш? Па си е нивни проблем. Глеј, некои ствари не се вкусни да се зборат јавно, ги има многу. Не е ово од сега, било од секогаш, ама до негде ние сме биле спремни за ова и сме го разбирале. Зошто валјда е нормално кога нешто се гради заедничко и кога на еден дел од тоа заедничкото му иде многу добро, тебе ти е онака, да се осетиш повреден. Јам чуен еден муа вен. Секој треба си го знае местото и да не гледа тук ќе брат. Кога гледаш така, тогаш пропагаш највише. Значи знај си го местото, не е лошо не си број 2, не е лошо не си, не разбираш, да, и 3 да си, 4, значи не е ништо лошо и не е ни битно ни еден број. Сите сме заедно работиме. Не е битно на крајот од денот. На крајот од денот е да сме заедно работиме. Дали ти исполнува тоа? Не е ова трка некоја се надпреварам, кај сме двајца артисти во Македонија уште сега се земам. Јас сум кој ме ја чуено муа вен трибуна. Што е тој муа вен? Епа, тоа е валјда он брат му што сака да биде. Валјда нивната делузија и нивниот свет е тој. Дали сварно тоа дека не може да се помири со тоа дека е поделен од вас и дека сака. Не знам од кај ги има слушано тие. Не можам да го не можам да го потврдам на крајот. Сигурно го има валјда и тоа, не знам. Не знам, не е окей. Добро, тогаш кога дошол во Горила, се зборало ли нешто друго, не знам во кој правец, пошто тоа било пред 6 месеци. Не, тука сме да ти... Не, знаеш кога беше... Сеја скарани. Да, мовето ми почна тоа што го кажав преска, не беше за да го кажам тоа, него највише ми беше зашо после месец дена не имавме настап во Бугарија. Така почна целата драма, у ствари, на социјални мрежи. Да, он ставаше некој сторијање. Он ставаше сторијање и пишал уште ли пеете кај што не вебат, разбираш. Нешто тој фазон беше, така. А ние у Бугарија. А пред да месец ти седели у студија и била се ОК. Дали пред месец или два не ме фрага за збор? На таа седенка нешто? Не, бе, брат, најпријателска седенка. Па он ако видиш, пред да го стави тоа стори на подкастот, вика дека со нас све кули се, ако им се јавам, ќе ми кренат, они ќе се дружим. Да, тоа го кажува. Која контрадикторно, знаеш. Слушај го подкастот. После два дена, пишува стори, уште ли пеете кај што не вебат, како тоа не вебат, го сме sold out 99, и тоа се гля по сторинја, мислам, во Бугарија демек не, разбираш, yep. Кога демек не, фермале 2% Бугарија. Може ли да се расположиме, да пуштиме, сакам да пуштиме Хиена, која што настрана од албумот, според мене овие 6-7 месеци е песна која што сте баш онака... А, брат, и е најразлично нешто. Нема поголем хит у Македонија. Кој ќе пее Антонија? Ти. Ей, јас! Ајде, а, глас, ја... глас, а, баш. Висок, ајде, ајде. Не, жена без тебе сама е. Ей, блажи, ајде, шоумен си да. Хиена гледа е. Но е високо, дали си нормален? Ниско бе. Ради тебе, ради неа сите други се клише. Пари има кода, нема чаве се. После богата што му ја нанесе. Тама е. За последен пат. И оди, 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 врати се пак. Брод си плуја, времето стоил
brojna nazad. Tisimo sreća sosnih droga na ojga. Ona si te tvoj tajnik i krije. Ona si te tvoj radnik i šije. Cela glas znaje radi koga pije. Ona si te tvoj tajnik i krije. Ona si te tvoj radnik i šije. Bravo Tonja! Ne bila dobra devojka ta. Konsolna rana, ej, na srce rana, ej, obrendirana, ej, posebno branko. Ramo, ramo, zburovi, amo baš na se, karma, ego, karma, e, amo di, kamo di, kamo di se, te vrati se, te vrati se, ako bi se vrati me, jedan den, jedan den, me nema vaj. Kleto mi mirisa na kraj. Od tebe ovoj gavol vidaraj. Karmata ja ubiva. Pa pika. Sama je. Se naježi. Gdje se lupne. Osvete je da godno je. Ovi plenom nego zema. Radi tebe. Radi tebe. Kako pesniče, bravo. Novo doba, različno je od sve. Bravo, bravo. Da. Momci, kažete mi, evo za finalna tema, super работите со Горила, имајте и нов член Вански, меѓутоа, ева на кратко за Горила, сакам нешто да чујам, кој праве движите, дали се задоволни од напредокот и моментално сте хит во Бугарија, сериозен, тоа што ви се случуваше во Македонија, сега ви се случува во Бугарија, па како е да се биде звезда во друга држава? Ајде да почнеме вака, да почнеме прво од Вански, пошто го спомна. Да. Вански е едно преталентирано и преобразовано и предобро дете. Реално. Јас сум се изненадил да го запознам него. Значи, да се сите како него, шампион. Мислам дека би имале шампион, блескава иднина. Премлате, има уште многу за него, што е нормално, за негови години е, поготово тоа што го прави, да, е мајстор. Штркот го фрлил тука. Мајстор. Да, буквално го плукнал тука. Тоа е малце... Зато и си го присвоивте. Да, не го присвоивме као... Си дека нас. Ние седнавме, се видовме со него. Ние со никого сме немале конкретен муабет као... Еве ти договор, те сакам у продукција. Да, тоа нешто... Мене ми се свигаш. Ја те сакам ко човек. Те, знаеш? Да. И ако сакаш пробај, види како ако не се свиѓа брат, бркај се, свиѓата нема да те кочам, нема да ти ветувам ја брда и планини ако не можам да ти ги давам и такви свали. Реално тоа. Моментално мислам дека сме една неактивирана не бомба туку артилерија у Горила. Добро, добро. Не знаете какви песни има. Што може... само прашање на време. Е реално, мислам колку се напредени сите од прв до последен. Шаро, Инсерта Кико, Фико, Диана Оджи, Раус, Вански, сите два бона. А, брат, по големи имења моментално модерната музика во Македонија нема. Така се слагам. Пази да ми се налот од некоја друга да спрашувам. Клучувајки ги колегите. Да, има многу бриса. Нека не се наведе никој са. Зборамо од овој жанр на музиката ни. Да, бе, да. Ама му се кажа од новите. Децата се многу спремни и сите лоуки си го знаат тоа у себе. Само се види за многу брзо се види, да. Само напред. За Бугарија што праша брат. Брат, преобава чувството, не ми се верува дури на моменти онака. Како втора кариера ни се дешава. За тоа работа ми се верува, ама бе дот колку ги пеат на македонски сите песни, сваѓаш ко онака на македонски јазик од А до Ш, разбираш? Да, и тоа многу добро. А не е рефрен, него она текстот од версот ти го пеат. Мисля, баш ми е било многу ме радо и паралија ви помена топ и знам дека ќе биде супер и понатаму. Кажете ми што е следно два бона албумот го завршивте. Следно, брат. Епа, следно е. Чекам, брат. Ја јам чуј една песна. Абе не знаете каква песна имаат. Значи имаме 4-5 многу добри, многу свежи, многу 2025-та. Све тоа треба да биде са бомбата, а? Па... Следи потоп. Брат. Нека се работиме, нека тоа се е, сита да. Додека може, ако мисла дека може да се сита, да. Што кој има да се сита? Нема зашо се сита тоа. Значи сте нека, доста нека стигне некој до тука па после нека збор. Фала ви што дојдовте денеска, што одвоивте време. Ја мислам дека тоа се тоа. Мислам дека вие споменавте топ. Ако е така, се знае дека треба да поддржите со subscribe и лайк. Слушнете новата песна Зевс на два бона од новиот албум Зевс кој што излезе веќе го има сегле на Spotify и за мизер. Може и ке искочат мичките пред интервјуто, ама не е битно.
Така да, дечки, фала ви што бевте со нас денеска. Се гледаме ние секако во ново видео, пишете коментар, мислење на сите овие теми што ги зборевме. Поздрав. Чао. All I wanna do is just flex. Big body thing, I've sex. No phone calls, just text.